Е, овој пат ќе започнам со еден пост на Фейсбук од нашите браќа Срби, а по повод фудбалскиот натпревар со Германија. Гласи нешто вака: „Овие Македонциве како да полудеа откако им ја легализираа марихуаната. Играат, бре, фудбал како бразилци.“ Е, не знам јас дали од тоа или од долгогодишната макотрпна работа на оваа генерација фудбалери и секако умешноста на селекторот, ама во наше име, искрено честитам за победата против големата Германија со 2 спрема 1. Браво, дечки, браво, така се игра, браво. Е, сега како што е редот, јас да им возвратам на браќата Срби и секако да им се заблагодарам за масовната вакцинација минатиот викенд и да нагласам дека кај поголемиот дел Македонци, откако ја примија вакцината во Србија, одеднаш им се зголемил патриотизмот и велат, наводно, не заминале, туку заминале на Косово со парола „Косово е Србија“. Така треба, така треба, машки, патриотски. А инаку и кај жените што ја примија истата вакцина, веќе се појавија и првите симптоми. А, уста не затвориле од Белград до Скопје. А кога влегле во автобусот за да се вратат назад, виделе се мажи. Место нема, полн автобус. И една рекла: „Добро бе, овде нема ли кавалери?“ „Има, има кавалери“, рекол едниот од мажите. „Кавалери има, ама место нема, место.“ Е, јас имам. Имам нешто и за Црногорците. Дознав дека кај нив глаголот радити се пишува одвоено. Ради ти. Е, па така и за вакцината. Рекоа на виести: „Добро је примити.“ Па тие, стравувајќи за себе, ни рекоа на нас Македонците: „Прими ти.“ И нашиве, како наши, веднаш се залетаа, како кога Лидл се отвараше. Само да е ефтино, а гратис, ао, гратис обожаваат. И болест да е, само гратис да е. И се вратиле потоа нашиве дома, нормално, гладни, оти фира попат нема, сендвичи, такви работи, никако. И веднаш домче прашале: „Има ли нешто за ручек?“ „Има“, велит. „Граф.“ „Е, граф. Па нема ли нешто друго?“ „Ајде бе, седи и јади ако јадеш. Не ти ова вакцина во Србија, па да бираш.“ Е, Милевски се јави. Навистина се јави. Да, да. Да, се јави. Иако многу малку се појавува на некои места, освен како приврзок, нели, а клучот се знае од кај е. Асоцијација, еве, нека биде сино-жолта. Затоа и се појави, аха, да ги оправда и да каже дека премногу непотребно имало критика за оној што беше во Мексико и оние што возеа мотори. Да, оти тие и во болница да биле, пак исто ќе било и ништо не ќе се сменело. Идат локални избори, тоа е тоа. Мора приврзокот да си најде нешто за што ќе се прикачи. Е, јас со такви како него, кога идат избори, врата влезни никако не отварам. Никако. Па страв ми е и ходникот да не ми го асфалтира.